Со 8 проекти општина Штип ќе аплицира на новиот повик од влада. Станува збор за проекти кои веќе се започнати и треба да бидат завршени или проекти кои во наредниот период ќе почнат со реализација. Неделава ќе се поднесат апликациите за 2 проекти, односно паркот во близина на Бања Ќежовица, како и изведба на нова улица во централното градско подрачје. Во текот на оваа недела општина Штип ќе аплицира со 2 проекти, односно едниот проект е изградба на парк во близина на Бања Ќежовица покрај кејот на реката Брегалница, а другиот проект е изведба на улица која што ќе ги поврзува улиците Тодор Коларов со улицата Мирче Ацев, со што ќе се обезбеди полесен пристап на граѓаните до нивните домови. Меѓутоа, освен овие проекти, општината ќе аплицира исто и со втора фаза од проектот за завршување на обиколницата или поточно изведба на мост на обиколницата која што ги поврзува булеварот Гоце Делчев со населбата Ново село. Соработка со Националната установа музеј веќе ја дообезбедуваме и ја докомплетираме документацијата за реставрација на Исарот. По низата проекти се наоѓаат и поставувањето на скада системот преку кој јавното предпријатие Исар ќе може да ги контролира загубите и кражбите на вода. Најголемиот капитален проект е уредување на влезот во градот, односно булеварско решение од кампус 4 до кружниот тек. Аплицираме и со поставување на скада систем или поточно софтвер со кој што ќе се регулира водоснабдувањето во општина Штип и полесно ќе се утврдуваат недостатоците во водоснабдителната мрежа. За обезбедување на постојан проток на вода, општина Штип на овој повик ќе аплицира со изведба на резервоар во близина на филтер станицата со цел да се подобрат условите за паркирање во централното градско подрачје. Општина Штип ќе аплицира со изградба на платформа во централното градско подрачје и се разбира општина Штип ќе аплицира и со уште еден проект, а тоа е уредување на влезот во Штип од Три чешми или поточно ќе се уреди со булеварско решение потегот од кампус 4 до кружниот тек на почетокот на населбата Железничка. Проектите се со вкупен износ од околу 400 милиони денари, а најголем дел од средствата ќе бидат издвоени од страна на владата.